работи тоа. Лего, лего. Протестираме бидејќи не ни е исплатена последната плата за мај месец, која касни неполн месец, значи неколку недели, ама ова се случува веќе во континуитет од можеби пред Нова година. Разговаравте ли со некој раководител? Да, и ни рекоа ќе ни префрлат на сите по 3500 денари. И само прашавме зашто ни се тие пари од 3500 денари. Тоа не може ни здравство да се плати. Немаме ни здравствено, немаме ни пензиско платено, не можеме да одиме на лекар, не можеме да си ги земеме потребните лекови. Продолжуваме со штрајкот, додека не ни биде исплатена платата. А ја бараме веќе и следната плата, го бараме и регресот. И од минатата година ни дадоа само 2000 денари, значи некои од вработените имаат земено 10.000 денари, а за некого се 2000 денари. Они биле услужна дејност и немало потреба да се даваат К15 или регрес. Да, ми беше скратена платата за да ми даат регрес. Значи, од 12.142 денари ми беше намалена за 11.989 денари, за да секој месец ни го префрлаа регресот. Месечно, како рата. А сега нема ни регрес, нема ни плата, нема ништо. Си ја бараме платата. Сакаме цела плата, не делови. Агенција за рурален развој. Денеска вика вака и тука. Сакаме плата! За месец мај имаме плата од 3973.